Со 110 милиони евра од државното кеса обезбедени преку кредити и штедење, владата ќе им помогне на општините да ги исплатат натоложените долгови да почнат со економски развој. Ова го истакна премиерот Заев, кој додаде дека државата дополнително со 250 милиони евра ќе го помага општинскиот развој. Во текот на оваа 2018 година, владата ќе вложи околу 250 милиони евра во развој на општините, нивната економија и локалната инфраструктура. Тоа се големи, значајни средства со што ќе обезбедиме дополнителен импулс за раст на нашата економија, бруто домашниот производ и за повеќе пари кај граѓаните. Со активирање на овие проекти, дел од кои се закочени со години, ќе придонесеме за сериозно унапредување на квалитетот на живот во руралните и помалите општини кои заслужуваат поддршката од владата. Со над 110 милиони евра кои ги обезбедивме од кредити и заштеди, ќе ги деблокираме општините од долгови, што ќе им овозможи да влезат во нови инвестиции и да придонесат за заживување на локалната економија. Освен тоа, со над 125 милиони евра, кои се обезбедени од различни буџетски ставки, влегуваме во сериозен инвестициски циклус за развој на локалната инфраструктура, изградба на водоводи, канализации, градинки, училишта, локални и регионални патишта. Заев додаде дека како влада акцентот ќе го стават на развој на руралните општини. Според него сите граѓани на Македонија заслужуваат достоинствени услови за живот. Нашите граѓани, особено во помалите и руралните средини, се честни, вредни луѓе кои се заслужуваат поголема поддршка од владата и од сите наши институции. Ве уверувам дека и во иднина таа поддршка нема да отсуствува, туку постојано ќе се зголемува и унапредува. Сакаме да има достоинствен живот и развој за сите граѓани на нашата земја. Сакаме да ја гледаме Македонија како едно општество, еднакво за сите граѓани без оглед на нивната припадност или место на живење, како големо семејство, каде што сите се грижат едни за други и заедно чекорат кон поубава, попросперитетна заедничка иднина. Според податоците кои лани во јуни ги објави Министерството за финансии, од југоистокот на Македонија, Гевгелија и Струмица беа меѓу општините со најголеми долгови. Во извештајот стоеше дека Гевгелија има долг од 112 милиони денари, а Струмица од 90 милиони денари. На ниво на Македонија, според финансии, најголем должник е Охрид со 719 милиони денари, следува Тетово со 449 милиони и Карпош со 476 милиони денари.